една успешна приказна. Многу сме среќни што малиот Аган, така беше, ќе си оде сега дома, после една така наречена свич операција, една транспозиција на главните крвни садови. Посебно ни е драго затоа што ова детенце го опериравме со еден ден старост. Беше во многу тешка состојба, бидејќи се наоѓаше во една ситуација каде што крвните садови, покрај големата аномалија што беше настаната, обично кај овие аномалии има некои отвори кои овозможуваат мешање на крвта, меѓутоа кај него буквално беше се затворено и не можеше таа крв да се меша, така што неговиот живот беше буквално угрозен со секоја минута, така да моравме хитно да го оперираме во саботата, минатата, поминатата сабота. И така, операцијата помина во најдобар ред, немаше никакви проблеми. Од целокупната таа шокова состојба во која се наоѓаше ова мало детенце, полека се опорави и еве сега одлично напредува, веќе комплетно нормално и секако ги има шансите понатаму да си живее комплетно нормален живот, бидејќи е направена комплетна, тотална корекција на сите тие крвни садови кои излегуваа во комплетно погрешен смер. Еве така, се испраќаме денеска и ќе го гледаме на контролите како напредува. Ова дете беше примено во една тешка општа состојба, во шокова состојба, така да оперативниот зафат беше нешто што мораше да се направи за да можеме да му го спасиме животот на бебенцето. Овие деца од анестезиолошки и од интензивски аспект се голем предизвик за медицината, затоа што не само сложениот оперативен зафат, туку и постоперативната нега и грижа се исклучително важни во опоравувањето на детето. Периодот на механичка вентилација, воспоставување на нормална циркулација и на нормални витални параметри се нешто со што тимот на интензивна нега и анестезија се бореше интензивно, особено во првите десетина дена од третманот на детето. Ние сме сите среќни дека Аган е едно здраво дете денеска, дека е нормално бебе, кое што се надеваме понатака убаво ќе се развива и дека ќе продолжиме да го гледаме на контролите како расте и како напредува онака како што е тоа нормално за секое едно дете. Ја му посакувам од името на целиот тим кој што се грижеше за него во сите овие три недели, се најдобро, да биде здрав, да го чуваат мама и тато исто толку и уште повеќе како што го чувавме ние тука и да се гледаме само за убаво во иднина.